Да ми кажете, од кога сте превозник, од кога работите во полето на автобуските превози? Со превоз се занимавам од 96-та година до денес заклучено и се уште значи. Конкретно вашата компанија го поминува значи делот на југоистокот, го опфаќа делот на југоистокот со автобуски превоз? Да. Па конкретно за Доерен имаме две линии утрински 15 за 7 од Гевгелија за Доерен и 15 за 11 од Гевгелија за Доерен. Така. Е, сега, често пати жителите од оваа општина имаат поплаки, односно барања, да има почеста линија, конкретно до Струмица немаат директна линија, до Валандово слабо се поврзани, со термини само еднаш наутре, еднаш попладне, до Гевгелија всушност имаат и најмногу термини, најмногу се, најдобро се поврзани. Да. Како превозник, што може околу ова да искоментирате? Мислам дека од Гевгелија за Доерен моментално е најдобро поврзан спрема предходни години. Во друга страна од Доерен за Валан, за Струмица мислам дека нема конкретно освен 3 месеци летниот период, останато мислам дека нема редовна линија. И за Валан до не сум сигурен дали една или две линии имат се насабајали од вечер тие што се за Скопје. Тие не се, значи не се директни за Валандо, за Скопје си, не се наши линии. Дали сте имали директно барање од некои од жителите од таа општина, дали имало директно долаз како превозни барања, да има линии? Конкретно до мене не е стигнал никакво барање за таа страна. Али и да ја стигне барање, значи превозник, ако нема заинтересирано, не знам как би се решило тоа. Кои се проблемите со кои што се соочувате како превозник во југоисточниот дел? Така, како превозник најчести проблеми со диви превозници. Или најчесто со претежно има проблем со таксиња, диви таксиња, може и делумно некои од регуларни такси компании проблеми има. Кој е проблемот? Бидејќи се неголема конкуренција може да. Па бидејќи. Значи, он конкретно знае тргпоаѓање во колку имаш на која релација, за кое место. Пред тебе две минути иде, ти ги собира патниците на автобуска карта и истото, значи пред тебе он тргнува, пред тебе стигнува на местото, тек што треба стигне возилото и од таму назад пак исто, значи он ти ги земува патниците на автобуска карта. Така, колку општините може да помогнат во справување со проблемите? Па мислам дека ако се сака може да се реши многу лесно тоа проблем. Например, која решение би можело да спомнам? Да, не знам, си имам надлежни институции за тази работа. Така, а во однос на субвенционирањето на автобускиот превоз, може ли да искоментирате нешто околу тоа, колку се субвенционира тука на југоистокот за разлика од главниот град, например, или други поголеми градови во државата? Па, Скопје се субвенционират, нали, пензионери, деловно студенти, дека нас тука, мислам да и надвор од Скопје, мислам дека нема се уште такова. Како е надвор од Македонија, имате ли сознание во други држави како се решаваат тие? Не сум во Тексус други држави, како е, дали е исто како тука, дали е како Скопје, не сум во Тексус, да. Так. И уште ви запрашала Министерството за транспорт и врски, односно државата, колку може да помогне од своја страна исто така во решавање на оваа нелојална конкуренција? Конкретно за Министерството не сме имали некој проблем, значи, дали за добивање, дали за лиценција, за шо и да е било, сме добивали експресно, може да кажем, до најскор можен период, за ден-два, документите не са спремни. Мислам дека и тук може да се реши, сега зависи дали станува збор на обштинско ниво или на мегиобштинско ниво. Така. Уште едно прашање за општина Доерен, бидејќи е сепак туристичко место во нашата држава. Сметате ли дека треба сепак да има не само во текот на летото, туку и во текот на целата година добра поврзаност со останатите градови, па и со Скопје, да кажеме? Па конкретно Доерен се поврзан со Скопје во овој момент, последната година, значи по-добро поврзан од било кога, значи. А од друго место што се тиче, значи дали од Гевгелија, дали од Валандово, мислам дека непотребно е
други, освен да кажем некои ударни термини, дали са байле, дали поручок, кога завършва работното време, за зимно време не гледам други вонери на линии. Дали е недостаток тоа што нема се уште автобуска линия по автобуска станица? Мислам дека не е недостаток.